Во овие тешки времења за време на оваа пандемија, многу луѓе не се можност да ги прават работите што сакаат да ги прават. И единствен начин да се задржи некој рутина и некои навики здрави е идењето на идење правење некаква физичка работа, дали трчање, пливање или било каков спорт. Сите знаеме дека пливањето е доста добро за физичкото здравје, но исто така докажано дека помага многу при депресија, анксиозност, стрес, нешто што поготово овој период е многу присутен и с големен број кај нас. Фактот што базените се отворени моментално во Македонија е многу позитивна работа и мора да го пофалам базенот и луѓето кои го одржуваат базенот и базените во Македонија дека прават прекрасна работа со тоа што ни дозволуваат на нас како пливачи да тренираме, но исто така и за луѓето кои сакаат да спортуваат рекреативно. Базените се безбедно место за спортување, тоа е докажано. До сега не се случило да се пренесе некаква инфекција, сега моментално ковид инфекција или меѓу луѓето на базен. Кога голем дел од спортски објекти и теретани, сали се затворени, и кафичи исто така, тоа е единствена можност за луѓето да дојдат се рекреираат и да имат еден вид на некаква рутина и некаква работа во денот. Ја лично периодот пред претходната година не бева можност да тренирам и со самото тоа што спортов друг спорт, трчање и возење точек, ми ја даде таа некоја рутина за да можам после да се вратам повторно на тренирањето. Така да мислам и за луѓето кои би сакале да продолжат со своите работи од кога се ова ќе се заврши. Ако спортуваат и ако тренираат или било какви активности надвор од нивното вообичаено секојдневие би биле позитивни за воиднина. Со тоа што секој ставно на утро иде да плива или да трча или било каков тип на спорт, си поставува некоја цел. Во период кога не можеш да си видиш пријателите, не можеш да идеш на работа, си постојан стрес, тие цели те држат во некој вид на ритм и во некој вид на working mode, што го викаат. И така да мислам, тоа ќе им помогне доста на луѓето да пребродат оваа криза, бидејќи кој што знаеме и сите се надевавме дека ова ќе биде пократко, но кој што гледаме тоа ќе трае и мора некако да се навикнеме да живееме со овој начин на живот и мора да се потрудиме како полесно да го пройдеме и како од кога се ова ќе се заврши побрзо да се вратиме во нормала. Би апелирал секој што би сакал да спортува да го прави тоа, бидејќи ќе му биде од голема корист.